Им честитам на сите граѓани, денеска имавме успех за демократијата и успех за Европска Македонија. Успехот е заеднички на нашата земја и на сите граѓани. Сега, гласот на граѓаните, волјата на оние кои гласаа на овој консултативен референдум треба да се претвори во политичка активност во законодавниот дом. Очекувам пратениците на ВМРО-ДПМН да ја почитуваат демократската одлука на мнозинството од граѓани кои гласале, во спротивно нема друго. Ќе треба да употребиме другата демократска алатка, а тоа значи предвремени парламентарни избори веднаш.